Добре дойдохте назад. Агим, къде ще застанахме? Именно. Ке повторам, аз немам намера овдека да бидам арбитър помегу две спротиставени мислења, мегу тоа мене веќе ме интересира што стои во сите овие ваши списи овдека. И на господинот ке му се обратам со следново прашање. Прво, да ви кажам дека потполно ве разбирам. Јас сум човек со определба политичка која вели граѓански концепт. Македонија е една заедничка држава на граѓаните на Република Македонија внатре. Ви имате право да бидете не бугарин, марсовец, ако сакате. Јас сосема случајно сум албанец, се гордеам со тоа и ви имате право да се гордеете како бугарин во Македонија, како бугар во Македонија. Е сега. Бугарите се народ за респект. Познавам бугари на кои што дете би им оставил да ми го чуваат. Толку ги почитувам, сакам и имам високо мислење за нив. Во секој народ има вакви и такви и така натаму. И сега се навраќаме на политиката која, апропо потребите на историолошкиот момент, прави разни нели, овој, комбинаторики за потребите на политиката, за потребите на некакви акции, движења, историолошки и така натаму. Зборувавте за востанија. Значи, прво да заклучиме, за да не се враќаме на прашањето, потполно ве разбирам и го оправдувам вашиот став дека сте македонски бугарин. Исто како што сум јас, македонски албанец. Остај го со тебе. Значи, второто, кога сме веќе кај востанијата, гледам мафтате со се останато, молам некој да ми одговори, а јас прашањето го поставувам од незнаење. Информиран сум доволно, меѓутоа, веројатно не до крај. Дали и Линденското востание било каде пишува дека е македонско востание и дали таа 10-дневна република и кога се нарекла македонска или само крушевска? Што подразбира тоа? Мултиетникумот кој го дигнал тоа востание натримал власи, македонци, албанци, дури и турци и не знам, меѓутоа постојат записи кои велат дека тоа било мултикулти, така да го наречеме, востание, во кое што сите учествувале кон и против кого? Против Турската империја. Не молам. Значи, тоа е прво. Сите останати востанија кои се за апсолутен респект, јас немам намера ни во еден момент да обезвреднувам нечија пролија на крв, нечија вот и така натаму, но никаде тука не се спомнува Македонија ниту како држава. Иако Сотир Костов на пауза рече дека државата на Александар Македонски била не знам до каде. Сега во прашање до кого е, пошто мислам дека Костов се зема да одговори. Не се останеш со кратки ракави ќе останеш. Еми добре. Еми добре. Значи, тоа била ни дел од држава, тоа била империја. Знаете како викаат на запад Александар Македонски? Александар the Barbarian, варвар. Да. Каква држава? Сите му ставиле тоа име, затоа што не бил грк. Значи, зошто е македонски, а не е бугарски? Зошто е македонски, а не е грчки? Зошто е македонски, а не е албански? Писмен човеку, затоа што Македонија е област, исто како што е Војводина, исто како што е Панонија, исто како што е Кавказ. Тоа се вика графоним, ама постои и етнографоним. Во таа територија живеат народи, луѓе, нации, ја исполнуваат со векови, со милениуми. И затоа македонците секој пат екзистирале на оваа територија. И како графоним и етнографоним се создала државата Македонија. Македонија, енде. Која држава? Држава, тоа се вирклаве. Ало, писмен човек си. Не, само да завршам. Ве молам. Не, сериозно. Јас ке се повлечам и нема да дискутирам на оваа тема, затоа што ке ми се забележи. Затоа што немаш факти на моите изгледа. Затоа што ке испадне дека зборувам за инат. Јас на самиот почеток на емисијава реков, не го давам македонецот, македонецот е мојот брат. Меѓутоа зборуваме за историја. Не, ти вратив, ти злоупотребуваш на пауза што сме зборели. На пауза? И сега се ти вратив. Со факти ти вратив. Види, продолжи. Еве, сега спомнувам Карпашово. Значи, Аве Јулиус Сотир. Yes, of course. Сутер прашањето каде? Во една речени за прашањето и до кога да не можеме. Агим повели. Значи, може... Да. Сезено, прашањето го разбрав. Прашањето е следно. Значи, првото беше... Една реченица ве мора. Второто. Зошто вие не се организирате, како еве се декларирате македонски бугари, во една форма која ќе земе активно, конструктивно учество во градењето на оваа држава. Исто како што албанците. Не се македонци е по етникум, но се еден конструктивен елемент во државата кој работи на
напредокот на државата, на евроатланскиот пат во кој што се бара соработка, конструктивност, мековост, пријателство и така натаму. Добро, јасно е прашањето. Зошто не сте така организирани? Поски ви кажам зошто не сме. Значи, прво, да одговорам зошто тие документи сите се на бугарски. Рековте дека нема македонска азбука. Не, не била кодифицирана, има. Да, не, не, не. Не. Георгије Пулиски, на што зборувате, молам. Да ти одговорам, значи, ајде, прво, ајде. Азбуката е главната одлика на нацијата. Георгије Пулиски... Една од трите главни. Главна. Една од трите, ајде, од трите главни. Главни, а ние од трите главни, тоа го нема азбуката. За Георгије Пулиски. Георгије Пулиски, знаеш што работал? Георгије Пулиски бил дзидар. Георгије Пулиски не знаел ни да пишува. Некој на Георгије Пулиски му ја напишал учебникот, и тој го даво негово име, потоа тој кога сватил што му направиле, оде во Софија, се пријал во Бугарска армија и до крајот на животот служи во Бугарска армија и зима пензија. Прво, за Александар Македонски, прво треба, значи, ние сме единствена држава во светот каде имаме три теории за една националност. Прво, имавме, од како се викаше овој Угриновски, теорија и ред други историчари, дека сме титови, Титова нација, измислени од Тито. И тоа Угриновски јавно го говореше. Угриновски беше советник и у ВМРО и у СДСМ. Угриновски имаше... За поранешно председател Титови леви си. Да, имаше канцелар, имаше кафич, каде имаше слики од Тито и никој ништо не му направи. А зошто да му направи? А зошто кога изезе? Зошто тебе да ти направиме? Епа ми прават, ма мене ми прават. Еве, збори слободно на македонската телевизија. Можам. Јас те слушам пола сат. Не, не слушаш пола сат. Тој пат не те прекинаваме. Сега провоцираш ми го, врегеш Пулиски. Затоа што ни малку има Б од бугарштина кај него. Најчист македонец, галичник, мијак. Не можам мирен да ти останам на тоа. Јадек ти читам документи за него. Ајде, читај ги. Јадек ти читај ги. Блефираш. Читај ги. Блефираш. Немаш документи. Немој така се. Еве ги документите за Пулиски. Ма чекай, кој ти од тој однос сега? Кај Бране. А мосте ти Бране сега јас. А нема остај. Ти не се документи. Покажи ги документи за Пулиски. Покажам само. Ајде, да чујаме да мочиме. Покажи ги. Ставам и си одам, ти си извинувам. Покажи ги документите за Пулиски. 100 пати ме прашуваш за да не ти одговорам. 100 пати. Еве, не прашам. Чекам. Ковачко ефтов си. Исто, да, баш. Значи така. Немаме три теории за ти, не, ти седи медро. Не, не, ве молам, че е прен да внимаваме на ритмикот и кога збори човекот да го испочитуваме, да слушаме што сега да кажа. Единствена држава во светот каде имаме три опции за една. Значи, имаме славјани, имаме антички македонци. Да одредите што сме. Дали сме славјани или антички македонци? Едното и другото мешавина. Не може тоа симбиоза меѓу славјаните доаѓаме овде. А што сте вие? Турко-татари? Тракици? Не, тоа е во вашите глави, не е во нашите. Не, читам ваши истории. Славјанско племе. Вашите емисии ги гледам. Ма не гледаш, не е така. Е, сега ќе кажам. Значи, Александар е грчко име. На старогрчки значи спасител на народот. Филип е грчко име. Сотир е тоа. Сотирус. Спасител. Моето име е... Појма нема човеков. Не е уреду сега. Ама зборувајте. Овој начин, ако продолжиме, не е уреду. Филип е грчко име, кој значи пријател на конјите. Букефал, конјот на Александар. Да, Букефал, конјот на Александар е грчко име, кој значи волска глава. Изберете, дали да бидеме антички македонци или славјани. Јас сум македонец. Јас сум поголем македонец од вас, бидејќи си го знам потеклото. Има два вида македонци денес. Добро. Само што се не, сеќа ве прекинам тука. Вие кажете само што кажете дека сте поголем македонец како што вилате да. Сотир Коста. Спремајќи се за ова интервју, гледав многу ваши гостувања во Бугарија 24, да. Мислам се вика, тоа е на чива телевизија. Не знам чие, стварно не знам чие. Добро, на Каракачанов е телевизијата. Ми падна во очи и во уши неколку тези што ви кажавте тамо, што велите дека сте поголем македонец. Да. Јас сега ќе ви ги прочитам и вие сакам да ми одговорите за тоа. Велите, во македонските учебници и постерија сегде каде што беше, каде што пишувало бугарин е избришено и напишано македонец. Направен е фалсификат. Точно. Со декларацијата во парламентот рековме дека нема да им попуштиме на македонците, а Кирил Петков сега тоа го прави. Значи сега Бугарија нешто не попуштила нас. 7000 бугари го дале животот за Македонија. И тоа точно. Во Македонија луѓето се чисти бугари. И тоа точно. Бугарија ја осигура безбедноста на Македонија. И тоа точно. Македонците ја крадат бугарската историја. И тоа точно. Еве, јас вака сега Сотир е бил јавен обвинител пред цела македонска јавност. Ова книга има 800 документи. 800 документи. Ако еден документ не е точен
или ова што ја кажам, органите на Република Македонија да ме осудат како најголем предател на македонска нација и македонска држава. Сите документи кои јас ги поседувам, мојата библиотека е 5000 книги, секаде каде што пишува, Бугарин е пресметен со прецрт напишено македонец. А кој го направил тоа? И ми после 45-та година, значи во Македонија, види се, ние немаме со бугарите историски проблем. Ние имаме геополитички проблем. Сега да кажете дека сега еве ги овие сите документи, учебници по историја што ги има сите аркот, сите кај што пишувало македонци, пишувало бугари, значи, не, и некој дошол ги шкртал и место бугари напишал македонци. Да, тоа го тврдам. Еве, може ја да го обрнам мирно. Може? Хајде. Е вака. Ке му покланам книгата Бугарските историчари за македонското прашање да се виде бугарската историографија во три фази од историјата на Бугарија, што пишувале за македонците во позитива, ама ја вака би рекол, од негирање до признавање, неконзистентна е бугарската историографија, историчари, и затоа не можам да ги прифатам. Затоа сум секој пат наоружан со факти и се борам и ги победувам. Повели, еве, повели, не сотир. Не македонските историчари. Ова е збирка светлина на минатото од 60-тите години. Е да знаеш. Та не значи, бугарска книга. Ама ти само бугарски книги признаваш. Та е книга. Да, Вангија Чашуле. Книга за што напишале бугарските историчари. Не лажам. Читај. Значи ја знам, значи се согласувам со вас дека после 45-47 година македонска не, сега малку со почеток. 11 јануари 1835 година или 1935 година коминтерната решава од утре ќе има македонска нација и македонски јазик. И тоа бугарските комунисти го прифаќаат и они додека трае коминтерната тоа е ни тоа и бугарски историографија. Те побива. 1885 година буквар на македонски јазик во Цариград, ке се изненадиш. Дозволи. Абецедар на македонски јазик 1925 во Грција, па го повлекоа. Побиен си. Е сега, Виде, мите. Ама не се побиен. Мите, ти на памет со мене не можеш. Ама ти сега сум премногу искусен за тебе. Ама не знам дали си искусен многу, не познам. Дека се фактите за Пулевски. Еве, па дозволи да ти кажам. До утре ќе те. Хајде за учебникот да ти кажам. Еве ги. Хајде за Пулевски веќе 15 минути го слушаме. Еве ги трите буквари, морам да им се заблагодарам на авторите. Значи морам да им Катерина Тодоровска, Кирил Јордановски пронашле во Цариград три буквари на македонски јазик. Е, 1885 година. Еве и грците, притиснати од Карнигева комисија, направија македонски. А каде е бе коментерната? Ти знаеш и која година е коментерната? Ајде, ака те прашам. Сега ќе одиме малку ти директно. Ти се читали Карнигева комисија? Ја живеам со неја. И што пишува па таму? Бугарин или македонски? Сонија, те победувам тебе. Јас имам, чекај, ја донесов. Ајде, ака сеја. Ајде, сега ќе директно. Одиме у Куманово. Кој ги истепа Кумановци во Втора светска војна 12 октомври 41 година? Тоа е Кумановскиот одред, Козјачкиот, Карадачкиот се поделија, тие излегнаа, се бореа против, еве ќе ти кажам, фашистичката бугарска окупаторска војска. И сега ти кажи ми, кој ги уби нив? Значи, пази, првата крв, првата голема, затоа таму имаме и 8 народни херои, во Прилеп имаме 15, бидејќи малку поорганизирано настапиле. Кој ги уби тие македонски деца од Куманово? Кажи ми и Кумановски. Јас ќе ви кажам, кој ги уби. Еве каде камерата, еве како е пречекана. Еве како е пречекана бугарска армија во Струмица. Еве како е пречекана, а така е пречекана и во еве како е пречекана бугарска азбука во армија во Струмица. Што има таму, кажи? Па како народот со свеќи ги пречекува? Погледни браниците, народ, среќен народ, ратниците, народ, отец Пајси, среќен народ, погледни. Не гледам јас среќен народ. Не гледам среќен народ јас. Сериозно ли? Ти си бил голем манипулатор. Не знам, јас сум манипулатор. Да, голем манипулатор. Нема вреѓање. Нема да се фактите ако те вреѓат, готово. Губиш. Ај се одговори ми за Куманово, одговори ми. Кој ги уби тие деца, млади македонски синови? За тие деца не знам кој ги уби. А, не знаеш. Кој ги уби ваташките деца? 12 млади ластари. Е, па ајде да ти кажам, за ваташките знам. За ваташките деца се убиени од македонец. Не, крива паланка. Ма ти не ја гледаш сликата. Уште 2 минути имате за полемика. Тоа е извршителот. Ти гледај го режимот, окупаторската власт ти гледај. Каква окупаторска власт? Па кој е? Кој е? Кажи.
Кажи кој? Каква окупаторска власт? Еве ја ќе ти кажам, бугарска окупаторска власт. Еве ќе ти кажам мучето. Кој вака, кој го черечеше мучето? Мучето е убиен од струмичени, не од од струмичени, бидејќи мучето е припадници на бугарска војска. Не, струмичени. Значи немој да го лажите народот. Ама ти лажеш. Кој ја черечеше Верат Цервири? Трена, кој? Кажи. Кој ги уби тие 23700 пост 45-та година? Тие се жртвите на германскиот, италијанскиот и бугарскиот фашизам и окупатор во Македонија. Абе, сотер, а сега, еве ти за кој зборуваш? Или ќе ме прекине, ќе си го чекам другиот ред. Еве ги, политичките затвореници 45-та, 90-та година во Македонија, сега ќе ти кажам, прогласени Ванчо Михайловисти. Мои бивши колеги обвинители суди и ги судиле. Ни еден бугарин нема. Еве ти ги, читај ги. Значи, еве ти ги. Значи, еве, прво, читај ги. Прво, и тоа овој здружението кој се... Ама со ова, пето, со ова грчко знаме ти ми даваш да... Ама да, ти, со ова грчко знаме ти ми... Ти мислеше ке дуеш скај сотир, со сотир во емисија и ке го лажеш грчко знаме. Грчко знаме, знаме да знаеш. Ние македонците сме деца на сонцето. Наш символ од секој пат било сонцето. Ето. Едно да знаеш. Символ на бугарите било конската опашка, па свастиката, па петокраката. Сега ти ќе ми кажеш што е. Ти кажав, во среден век конска опашка, за време на фашизмо свастика, за време на комунизмо петокрака. Сега не знам што е. Добро, сега не знам. Застануваме. Мислам, не е тај начин на разговор, Јунус, но многу начин, начин е. Тој начин е. Јунус, вие кога слушате вакви сега полемики помеѓу македонец и бугарин, македонски бугарин, вие како македонски албанец, како се чувствувате кога ви се нарекуваат вашите сограѓани комши бугари до пред 45-та година? Апропо актуелниот момент на дискусија, се сеќам кој џокер у покер, искрено. Е, па види, трет пат го кажуваш вечерва, па, да и некој мислам, друг слоган кажи. Е, слоганот ќе ти го кажам, сам ќе го излечеш на крај. Значи, се додека вака со волкава фактографија на маса... Па, тоа е финтата, со факти и аргументи, тоа е. Какви факти не си дадо, не е факт. Види, не ме да терам се кајам што сум дошол во емисијава, пушти да зборам. Ниеден факт не даваш. Прво, да го чуеме. Не, морам да му одговорам. Не, да го чуеме сега... Академија на науките и уметностите. Едно, да молам, испади ме ако сакаш. Институт на национална историја. Па те молам. Ајде, оке, ако помина се. Па те молам, човече. Не збори сотир како поединец. Костов да се ве молам, дозволете. Кога растем бичу сотир Костов. А е, остај да зборам. Значи, втора работа. Не палиш, не палиш кај мене. Втора работа. Оке, се извинувам. Не, така, не палиш. Еве, ова книга. Не, не сега има Агим Јунус за збор кој ќе заврши по тоа. Се измислам, се мислам. Често пати во своите јавни настапи милувам да зборам со јазикот на фигуративноста. Значи, со еден фигуративен јазик кој подразбира употреба на некои фрази ситни. Јас секојдневно пијам кафе со еден мој драг пријател кој е србин. Буквално секојдневно и така натаму. Друштвото е поголемо и така еден мултикомплекс на луѓе од различни етникуми. Ние имаме една нишка која не врзува сите нас, а тоа е сакаме да изградиме една држава која е квалитетна, и сакаме во Европа. Како што нештата стојат вака со сотир, со хартиве, со мартиве, со сето ова, има една народна изрека, зор да смо турци. Тешко дека сме турци. Ке кажам една блиц приказна која мислам дека ќе отслика еден реален амбиент. Тоа е следново. Биле две столетни дрва. И едното на другото му вели доаѓа да не сечат. Овој му вика, како ќе не сечат, види колкави сме. Да, ќе дојат, ќе не сечат со секири оштри и тоа се сериозни железни секири. Железото боли. И другото му одговара на другиот, му вика, не ме боли мене железото, секирата. Мене ме боли дршката од која е направена. Направена е од моите гранки. Дршката на секирата. Направена е од моите гранки. Што сакам да кажам со ова? Значи, од кога постои тоа би, како стручњак за македонистика, Сотир Костов би било убо да ми каже, од каде доаѓа она еден македонец, што е комита, а двојца комита и војвода, а тројца комита, војвода и кодош. Значи, јас сум македонски образован. Апропо, она што го носам како информација, како едукација, низ
книгите, низ историја сум изучувал, каква ми била сервирана по книгите и така натаму, и така натаму. И до ова деređена овие години, се што сум учел, ништо не важи, пупу ништо не важи. Што да мислам сега јас во овој момент? Дали да очекувам дека Сотир Костов ке ме едуцира, како феномен, не како човек, приватно, апсолутен респект. Зборуваме апропо дискусијава. Значи, дали јас да чекам на 60 години, Сотир Костов мене да ми каже, абе, ова е вака, а ја 60 години знам дека Гоце Делчев бил убиен во Баница, како што знам, ели, начекан на ете, заседа, дека овој се декларирал како македонец, дека оној бил бугарин, дека македонските дејци се само софиски студенти, дека таму се едуцирали, што е и легитимно, затоа што тоа бил едукативен центар. И можам да поразберам. Меѓутоа... Можам ти кажам, ја поинаку ти кажувам? Не, не, дозволи да завршам што имам. Ја ова го мислам. Дозволи да завршам. Немој да замајаваш јавност. Тоа ми е... Тоа ми е специјалност. Не, ба, јас одма те знам и одма те сечам. Да, ма, кляш, ја неам фактографија за... Па, набави си, набави си. Сотир, управо си, дали си среќен? Ја најсреќен сум. Е, одлично. Поставете прашање на Само се извинувам, не ви одговори на прашањето, значи за илинденството знаење. Не вие не ми одговоривте на второто. Зошто не се асамблирате? Зошто не се асамблирате во квалитетна маса која работи за добро на државата? Бидејќи почна така еден. Значи во Македонија излега и турските документи и франските документи за илинденство востание. Во сите документи пишува бугарско востание, бугари бугарско востание. У франските документи исто пишува бугарско востание. Во архивите во Истанбул е заведено како локален бунт. Не знам локална гјулунтија. Еве вистината. Само тоа, ова е лага. Ги знам тие документи. Во има работено Александар Матковски, првиот доктор по историја во Македонија. Како а ти си манипулатор, што мајка не раѓа, да ти кажам. Ти врегаш, човече. Французските, па ти не си ги погледнал, бре. Нека се докажи да ми дај збор. Излегува французските документи, еве, франските документи, турски документи по повод 100 години од илинденството во Стање. Две книги, околу 200 страни. Јас ги имам. Значи, излегува документите турски, се зборува само во сите документи. Вика, бугарско востане бугарско. Исто франските документи. Еве, тоа нека, ако има некој да се јави. Второ, илинденството востане е подготвено од бугарски генерали кои ја напуштат бугарска армија. Бидејќи, Бугарија нема право со Берлинскиот договор да сака Македонија да се присвои кон Бугарија, тие напуштат и влегуват во ВМРО и ја организират илинденско преображенско востание. Не илинденско, илинденско преображенско востание е запишено. И документите, еве, ако ова јас го уважам, еве, јавно обвинител на Република Македонија од утре да ме осуди со најголема казна. Не, тука слобода на говори. Како слобода на говори? Слобода на говори. Ќе направиш кривиш. Па ќе те апсат. Јесте тука во програма во живо, може да ти кажете сите ставови. Да, ви благодарам. Мислам, не знам дали во Бугарија ќе имаме таква прилика. Сигурно ќе имаш, сигурно. Реплика, имам право. Само така, кога стануваме за слобода на говор и слобода на медиуми, треба да ги погледнете изештајте на Репортери без граници, каде е Македонија, каде е Бугарија, Македонија е многу погоре. Ева, се согласувам. Како новинар, должен сум. Се согласувам, го пријавам. Е, мирно ќе одиме. Кога е создадена бугарската држава? Е, или не те испитувам. 681 година. И што се ќе зборува? Туше, викат французите. Он не ми признава македонска империја, не ми признавате Самуилово царство. Не така се ти... А па чекај. 681 година е создадена бугарска држава. Царството на вашиот тамо кое ќе го кажеш. 681 година е формирана, еве најден интернет. Бугарската држава денешна е создадена 1878 година. Каде? Како кнежество? А ја уште каде? Царство? Кога? 1870? Да, ги меше некој работа. Каде? Ти си шампион. Каде? Каде? Во Бугарија. Не во Бугарија. Каде? Царство. Со после Берлинскиот договор. Не, Бугарија. Бугарија. Како е создадено? Чекај. Како е создадено? Како е создадено? Кажи ми како е. Со Берлинскиот договор. Ама остај го Берлинскиот договор. Некој се борел за бугарската држава. Значи, зошто тогаш... Еве на што ќе ти кажам. А иначе да си научиш државата кога ти е настаната. 681 година.
Ма не е точно. Бегаш, ненормално бегаш, се губиш. Ева кога ти докажам што е. Зошто тогаш Македонија не влегла во Бугарија? Зошто, кажи ми? Кога? Тогаш која е создадена? 681 година. Не, па, не. За која година збориш? Не, таа година е сега... првото бугарско царство. Ја не сакам да ти бегувам во замка. Кажи ми за која година. Бугарската, второто бугарско царство е создадено после Берлинскиот конгрес. 1878 година. Е, па ја го кажав тоа, ми викаш не знам. Ти не знаеш што зборуваш вечера. Ти не знаеш збркан си. Ти си збркан. Се. Зошто тогаш Македонија не е во скопот на бугарска држава? Одговорај, одговорај. Ути бегаш, многу бегаш. Шета со очи. Зошто не е во Македонија во скопот? Дали ти одговорам? Признај. Признај. Значи вака. На пама. Кажи. 1878 година, 3 март, се одржува Сан-Стефанскиот мирен Сан-Стефанскиот договор. Каде? Русија со една итрина ја реокупира Бугарија. Значи на овој Сан-Стефански договор сите у Македонија као еве Сан-Стефанскиот сон бугарски, тогаш бугарската држава не е формирана. Бугарска делегација не е пуштена на Сан-Стефан. И кога англичаните големите сили гледат дека Русија преку панславизмот и Првосавјето сака да ја окупират Балканот или Бугарија, тогаш англиските флоти тргнуваат на... Многу причаш. Не, те молам, Александр, те молам. Дай, брат, молам се. Биди фер. Не, треба да ме молите, ќе ви давам. Повелите, збојувате. Само сте минута. Значи, вака, бегаш. Уште 15 секунди ми остави. Ајде, 10 секунди и имам конкретно прашање, се вративте многу. 15 секунди ми остави. И Русија гледа дека не може да издржи налетот на големите сили. Во Берлин се одржува Берлинскиот конгрес, каде на Бугарија е дадено да има држава на еден дел од Бугарија, другиот дел е даден да биде како само вазелен дел да биде, и Македонија остава под турска власт целосно. Добро, ајде. Значи не е Бугарија. Како не е Бугарија? Не е Бугарија. Немој да ја лажеш јавност и сами од себе да се лаже. Ај вака сеја, полека сеја, полека. Не ми одговори на прашањето. Секој пат кога се ја окупирале Македонија? Кога ја окупирале? Вие три пати. Кога? Кажи ми еднаш. Значи, Балканска војна, Прва светска војна, како? Втора светска. Ама, ја те слушав. Што збориш ти? Како Балканска војна? Ја те слушав. Ама слушај ме ти мене. Значи, три пати кога ја окупирате војна Македонија. Вие се представувате ослободители, ние викаме дека сте окупатори. Која година? Еме ги документите овде 1150. Чекај, човече, ти ако мислиш дека викаш, ти ако мислиш дека викаш и се надвикуваш дека си управо, не. Кажи ми за балканските војни. Која година се одржни балканските војни и кој учествува во балканските војни? Кажи ми. Еве, не, не, не да ти кажам. Па не знаеш, него така зборуваш тоа памет. Сега мислиш вака ти ќе па кажи ми, еве те прашам која година? Кој го првите балкански војни? Која година? Чекај, 13-та. Не, 13, 12-та. 12-та. Е вака се. А 13-та година кој војува? Чекај сега. Против Бугарија и губе Бугарија. А знаеш зошто војува првата Балканска војна? За да поделат Македонија. Се караат Грција, Србија и Бугарија. Ти си го прочитал Букурешкиот договор? Не се, толкова книга имам Букурешкиот. Ама дослушај ме. Ама дослушај ме таму. Ти се сакаш да ми измориш? Не, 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 да грешам и години. Не, не. Да, е да знаеш дека не, не, ве молам сега. Знаеш дека не слушаш ти. Ти не слушаш. Ти живееш, види. А еве ќе завршам. Ве молам. Вие имате бугарите еден синдром кој се вика, Мандела синдром. Тоа е синдром во кој живеете во паралелни светови и универзуми. Така, нашите македонски работи, да симплифицирам, да не ме прекинат, ги представувате бугарски, ги китите дека се бугарски, а во суштина сите знаат дека се македонски. Вие сте голтрачи на јазици, значи, сакате да го уништите македонскиот јазик, кој е постар од бугарскиот јазик, ако ги гледаме... А пишувате на бугарски? Пишувате. Не пишувате. И зошто пишувате на бугарски? Како пишуваме на бугарски? И зошто бидете прашал... Еве ти книги на македонски. Ама од кога пишувате? Види сега, еве. Еве ти, еве, само ке ми дозволиш. Не, доста е со книгите. Ова е стенографски. Ова емисија е за гледачите, не е за вашите книги да се покажувате, бидејќи тие не можат да го видат тоа. 45-та година вика. Ја променуваме бугарската, се извинам само што, вика, ја менуваме бугарската азбука во Македонија од политички причини, не од лингвистички. Тоа се стенограмите. Е тоа историја. Дјурдија, едно прашам. Од стенограмите на ритерски, стенограмите се тоа. Ја имам прашање. Ја сега прашам. Ја сега прашам. Ајде, да, се извинам. Велите дека неколку пати кажавте дека вие сте поголем македонец од некој тука во студиото. Меѓутоа во интервјуто кое што ви го посочив, кажувате дека во Македонија луѓето се чисти бугари. Ја малце сум збунет. Значи, сега види, сега тоа збунетост, тоа е збунет. Значи, вака.
Не, ја не сум збунет сум од вашите искази. Ја како човек уопште не сум збунет. Да, знам дека не се вака. Значи, јас викам, нацијата е историски производ. До 45 години назад, еве ви карта, каде, картата е во Берлин печатена, имаме оригинал, 1917 година од Димитар Ризов. Овде се сите карти до тогаш излезели на етничка основа. На сите овие карти турци и бугари. Турци ама не сваќате дека има еден тип на карти, има и друг нема тип на карти. Ние сега ќе си го правиме. Ама нема такви има... карти, нема такви. Еве како нема. Мола. Кои се овие карти? Дај да. Дај сега. Дај да видам. Ова карта, извини, не те молам Александар. Ама факти ја покажувам. Он не ја покажува ка. Ова факт, ова карта е Македонија, кога не постои воопшто зборот бугари и Бугарија. За која година збориш? Мака, крал Филип, Македонија. Ти говориш за грчки историја, бе човече. Не, Македонија. Немој да лажиш. Ама ти говориш за грчката историја. Гледај што пишува. Македонија. И ама вика, чекај. Област Македонија. А кои живеат таму? Македонци? Грци живеат. Не, македонци. А Тракија кои живеат? Тракици. Не, грци живеат и таму. Еве ти нешто посликовито, ама не знам дали може да се... Ти ми збора за грчка историја. Во тој период ја нема Бугарија. Имам и други карти. Ама знамо од тој период дека тоа е грчката историја. Мислам дека не ми го разбра Карниги. Повели. Карниги. Ото се не ме терете да видам погласен од вас, а можам, а нечам тоа да го правам, а домаќе не ми личи. Не ми го разбрате прашањето. Слав Македон, не знам што бараш. Што пише таму? Еве ги. Костов. Што пише Слав де Македон, читај бре, митко. Си дошол да ме лажиш у моја куќа бре. Не, сега ја ќе прашам. Да, манипулатор. Ти си манипулатор. Не, молам сега. Да го покажи ми твојата карта да видам. Покажи ајде. Еве карта. Не, покажи ми, дај да видам. Сите карти, ама сега ја да видам. Еве гледај ги сите тука се. Можете после емисија да си ги мерите картите. Значи, дали вие кога ќе кажете кога Македонија сите сте бугари, свесни дека ги навредувате. Не, до сега се Не може да молите да ја водам емисијата. Уредно се извинувам. Примено. Дозволите ми да ја водам емисијата. Ве молам. Па гледај што прави со раката. Извини, Александр. Не видов. Ја видов. Да. Кога ќе кажете дека во Македонија се бугари луѓето, еве мене лично како македонец, тоа ме навредило, пошто рековте дека етничката припадност е чувство. Се како може вие да ми кажете ја како се чувствувам? Тоа не сум рекол јас. Значи, кога зборам дене, тоа е извадно од контекст. Се слушај сега. Јас од почетко реков, не знам дали ме слушате. Се извинувам само, ова го кажувам во контекст дека ние во 2022 година треба овие мапи да ги почитуваме, да ги изучуваме, меѓутоа треба да одиме напред. Ние сите. Во 22 година треба... Со искази кои што ги наведуваат и македонците, и бугарите, ние само ќе одиме назад дека светот иде напред. Се согласувам јас така. Па тоа зашто вак визија? Мојата теорија дека до 45 година сме биле еден народ. Од 45 сите сме биле овде бугари. Тоа го кажува историјата. Тоа се историски факти. Добро, дедо ми е 1920 година роден и никогаш не ми кажат дека он се чувствувал како бугари. Како бугарин лежал затвор. 135.000 бугари лежали по затворите албанци. Не, зборуваме за чувства сега, не кој каде лежал. Јас викам, јас сум македонец. Ова држава сите сме македонци, но имаме заедни историски корени. И додека има такви што тврдат, по тоа е српската историја. Додека не прават од Александар Македонски, дека сме македонци, нацијата е историски проект. Ние сме нација. Ако сакаме Бугарија, што вели? Признаваме македонска нација, признаваме македонски јазик. До 45-та година. Од 45-та година вика натаму, не вика е наша, да седнеме да разговараме на база на документи. Но, Македонија е геополитички проект. Македонија е држава формирана на времето од после Париската мирна конференција 1856 година. Грција и Србија да биде споени. Бидејќи ако таа држава Бугарија и Македонија бидат заедно, таа држава ќе ги има двата коридора 8 и 10. Затоа Македонија како држава уште на Париската мирна конференција после Кримската војна е отцепена од Бугарија за едниот коридор да го нема Бугарија под нејна контрола. Значи ние сме нус производ на инфраструктурна геополитика. Ама не сите сме на Балканот така, не само Албанија, знаеш каква моќна држава била. Албанците ние со албанците сме водели заедно војни, заедно македонците овде, и албанците, знаеш колку војни сме водели заедно. Охридското востание овде, никој не го спомнува. И сакам да ви кажам, значи, ако сакаме ние овде да живееме добро, треба да прифатиме
историјата да не се фалсификува. Не историјата. Не припадиме бугарската вежба. Не реков бугарската, не реков бој, ти рече бугарска. Јас викам. Дали тоа сакате да кажете? Има документи. Бугарите рекоа да седнеме на база на документи. Извадиш документ, така. Кои се членови на бугарската историска комисија тие таму историчари? Што сега денеска гледав еден историчар, се вика Димитар Атанасов, кој што велите дека дел од членовите на бугарската историска комисија се партиски пропагатори, така некој збори. Значи луѓе од партија практично што си имаат агенда да се истерат. Тоа, имаме тоа, не викам дека го нема. Ајде што денес рече македонците се македонци и точка. Сега. Александар, ние... го прочита тоа? Прочитам. Значи човекот е од Скопје. А таму дипломира таму та и затоа го вика. За професор зборувате? Да, он е од Македонија, од Скопје. Тоа да ви кажам, но ние мора да ја прифатиме реалноста. Бугарија ни дава, ние, знаеш, досега Сотер имао 100, над 1500 народи, но само 197 имат успено да направат национални држави. Ние сега, овде, имаме шанса да направиме македонска држава, македонска нација без крв. Ние си имаме направено држава, Митко, не, морам да ти исправам. Ние си имаме држава, бре, Митко, зошто си ми ревизионист у мојата куќа, бре? Значи, реков, може да направиме држава, европска држава, која ќе влезе во европска... Која ќе ги почитува сите правила и правила, европска да бидеме... Дали исто како Бугарија, како европска држава, што ги почитува одлуките од Страсбур? Само ќе ви кажам... Не, само ова кажете ми што ја прашувам. Значи, јас сум да се почитуваат одлуките од Страсбур, но во одлуките од Страсбур не кажуваат се, таму викаат да, ОМО Илинден е сепаратистичка партија, немате право да ги затварате, да ги судете. Но, Бугарија е држава која ги обслужуваше руските интереси на Балканот. Бугарските историчари точно работеа во руски интереси, а руски интереси, Македонија, никогаш да не влезе во Европската унија. Бидејќи коридорот 10 е руски интерес, затоа губи и Борис Трајковски. Јас имам колумна, после еден ден убиство на Борис Трајковски во Бугарија, викам, зошто губи? Добро, официјално никаде не се, да бидеме претезни убиство, авионска несреќа, тоа е така официјално. Значи, се работе за класично убиство, бидејќи Борис Трајковски, се сеќавате, со председателот на Албанија и председател на Бугарија шета и коридорот... И, уште неколку минути имаме за мора да завршувате со... Коридорот 10, Каспијски азен, Каспијски драчки беше готов. Но овде, така речените македонски, по српски терк, не дават Македонија да влезе во Европската унија. Бидејќи овде е добро. Време за крај. Овде е многу добро. Тај македонизам е плоден само за македонистите со српска што прифаќа српска. Е, ака, ги видов. Ако имате за ово одговор, со него после сакам да за финиширам. Прво нема да го злопотребува Трајковски. Он не знае дека седи со човекот кој 11 години ја истражуваше несреќата. Не разбра дека атентатор на коридорот 10. Зелени трескаш. Немој. За тоа време имаме ве да го искористиме рационално. Вака, вечерва донесов документи од три востанија, не успеав Карпошовото да го презентирам, документи од прогонот на македонците во комунистичкиот режим. Го пишува тука татко ми? Те молам. И сакав да докажам дека на три пати сме окупирани, репресирани од бугарите, а они викат дека се ослободители. Спомнувате дедовци, бабовци, мојата баба вака ми вика, два пати село Радни, у Тиквешијата, у Кожув, е палено од бугарите. Како тоа ќе го оправдаш? Се вадиш за ваташките младинци. Јаболчиче, село во Велешко, е зверство се утепани македонците од бугарите. Не може бе, тоа се факти. Најголемото зверство го прават... Да доврши... Видиш што прави? Не. Евака се, е завршувам. Го анализирав гостинот, драстична разлика. Јас сум брендовок. Уште две минути имам, да молам, значи, јас работам со фокус и make a difference. Кога ќе споредам Иван Иванов и извини мите, на многу различно интелектуално ниво сте, ти си дошол вечерва да не нервираш, или код мене да ме нервираш, со бласфемии и со манипулации да ги покриеш моите факти, не успеваш. На три телевизии те анализира в Угарија, истите овие работи ги кажуваш и ти верглаш едно те исто. Ти не кажуваш како настанале. Не, народите и државите не настанале така. Постои една етногенеза, ама, ќе си ја купиш една книга «Вовед во историја» од Ачковска. Ке научиш оја историја. Ке научиш... Да. Ке научиш оја историографија, тогаш ке дојдиш со мене да дискутираш. А ти си секој па добро дојден. Вечерва беше малку резервирана, ама знам зашто беше тоа. Благодарам, Александр. Јонас, отворањето на уставот, процес кој што ни следи и влегувањето и внесувањето на бугарите во него,
предпоставките се дека тоа може би да оди со пакети со бришење на тие 20% за јазикот и внесување на албанскиот јазик. Дали мислите дека е сега вистински момент во пакет да отиде тоа или тие 2% треба да се одвојат? Да молам 2 минути и завршувам. Прво, мислам дека веќе сум залудно дека. Да, и ќе замолам да на крај ми овозможите една желба да ми исполните, а тоа е да направам селфи со Тиркостав да имаме на слика. Зошто они? Јас треба не, да ти овозможам. Да. Говорете. Мислам дека ме разбраш. Да. Мораме на селфи со тоа да направам. Значи, тоа е прво. Второ, што се однесува до уставот, отварањето на уставот, пакетот на измени кои што треба да влијаат во уставот, ние од сериозноста која носиме на политичката акција во оваа држава направивме од уставот Ана Каренина. Значи може све да правиш. Дали бугарите во уставот? Да. Што сум јас како албанец по привилегиран да бидам во уставот од него како бугарин? Те молам. Да, ова е земја на македонци, албанци, турци, грци, бугари, власи, румуни, клингтонци, мађари, марсовци. Сваќаме. Апсолутно право, бујрум во уставот. Коалиција. Но, ќе го повторам прашањето. Оваа држава бара конструктивност, бара кохерентност на позитивни луѓе, бара заеднички напор и бара разбирање и соработка. Ако сакаме да стигнеме онаму каде што треба да стигнеме, а тоа е она голема европска фамилија во која што тежнееме. Така е. Тоа можеме исклучува ако бидеме позитивни. Така е. Се додека одека, мислам, ја би ја замолил камерата да зумира маса одека, се додека ние се бавиме со историјата, немаме иднина. Тоа е прво. Без историја нема иднина. Второ, да, но некако... Превршувате што... истаче времето. Да. Ворет, во секој случај мислам дека треба да заблагодарам што бев поканет вече во емисијата. А зашто албанците и како албанците? Поканете ме кој имам право да зборувам малку повеќе. Тоа е прво. А второ, уште еднаш во емисијава, зашто ова те слуша цела албанска јавност. Да. Значи, дали... Ние, дали јас, како олицетворение на албанец роден автохтон во Македонија... Пети пат не прашуваш. Не, не, 16, зашто, пази, не си свесен за тежината на глупот. Јуно завршувате во може на... Значи, дали сум јас македонски албанец, исто како што е он македонски бугарин? Не, да. Не, ти си македонски албанец, пошто ти са, не сваќаш бре. Не сам се правиш да не ти кажам што. Да. Правнички ти кажувам дека не постои македонски бугарин. Абе, не постои македонски. Во вашето искажување кажувате какви сте. Добро, значи, а тука Јонус, завршуваме. Вечерва, си едно може... големо разочарување, Јонус. Со тебе Европа, знаеш кога? Ти си на 5 интелектуални нивоа по-високо од вечерва, што кажуваш, да го заштитиш, ми те так. Еве да ти кажам. Добро, ве молам. Ја ни благодарам. Ми благодарам. Лиција ми правеш. Со тебе Албанско, Европа, бугарска. Знаеш кога? Не, сега да не се. Со сотир не можеш, Јонус. Ви благодарам. А еве ги фактите. А не само на памет зборење. Ви благодарам, ви благодарам за... Ве молам, дозволете ме да ја одјавам мисијата. Ве молам испочитувате ме. Благодарам што гостувавте. Последен пат тука бевте со професорот Иванов, Динев Иванов. Морам да заклучам дека имаше една по-конструктивна дебата. Си подадовте рака, се направи нови пријателства, тоа што треба да оградиме меѓу Македонија и Бугарија. Денеска малце поинаква енергија има. Ви благодарам. Ја ќе ќе подадам пак рака. Почитувани гледачи, благодарам. Да. Ви благодарам и вас и останете со програмата на Канал 5.